партиска седница, централното собрание на ДПА во проширен состав во сабота да донесе одлука да не биде дел од новата влада на Република Македонија. ДПА не е во состава да биде дел од политичката одговорност на ова влада. Поради сомнежните поврзани со ова влада во однос со две важни приоритети за Македонија. Деблокирање на евроатлантските процеси и унапредување на правата на албанците код вистинска равноправност со македонците. Несрешна околност за албанците во оваа ситуација е тоа што постои една политичка партија која што себе си се нарекува албанска партија, а прифати безусловно да биде дел од владата, без платформа, програма, како и без никакви други барања. ДПА ќе биде конструктивна опозиција и во никој случај нема да бидеме пречка доколку владата има сериозен пристап кон своите ветувања, посебно деблокирање на евроинтегративниот процес и скорешно зачленување во НАТО. Почетокот на преговорите со Европската Унија за потполно зачленување, како и унапредување на правата на албанците кон потполна равноправност на албанците со македонците. Во исто време, трушкиот градоначалник Зијадин Села беше во посета на гостиварското село Чегране. Вели дека ова е едно внатрепартиско движење. Ќе биде и моментот кога ќе излезе на виделина националното прашање за да се реши тука во Република Македонија, а тоа ако зборуваме за тоа не треба да губиме многу време. Бидејќи гледаме дека секој ден и се монтираат политички процеси. Новата влада на Република Македонија ќе се избира на собраниска седница закажана за 19-ти месецот.